Драги приятели, кои што видите, повеќе ќе му обраќај мои анализи преко видео обраќање. Денево е кои што сите гледаме, актуален е случајот Титаник, он е актуален повеќе години, но во моментот најактуален, бидејќи ново би да се сврти времењето, но и удар, да кажеме, може би и завршен удар на СДСМ кон ВМРО ДПМН, поточно ко нивниот висински лидер со Никола Груевски. Со признанието на Јанкуловска, Ана Киевски и Процугер за виновни од Титаник, значи за месена или влијание, поточно кажано, на изборите, сега само сака да им покаже на луѓето дека ете, тие се тие што 10 години владеа со местени избори, што нема вистина, но самото признание зборува спротивно и на моите анализи. Значи, иеко нема, со признанието имат корпус делекти, што би рекли правниците и новинарите, да кажат дека е вистина. Значи, од прво нешто соработници, значи, Ана Киевски, пардон, на Гордан Јанкуловска и на Процугер е буквално враќање на ударот на својот лидер кој ги напушти, замени во Унгарија, во Будипешта, ги остави сами да се борат, да избегат судските процеси, и ова е контрудар или завршен удар. Нормално, они за тоа си добија веројатно ослободителни пресуди, не знам колку биле виновни, дали имале више сили сето тоа поднесе, бидејќи долго години се по судските лабиринти, кој не бил по судски лабиринти не знае што е тоа. Значи, ова е обид на владата да се пресметува со опозицијата или да враќа они меѓусебност, да се јадат. Но факт е дека со Титаник се прави дефокусација, мора да се фокусираме на некои работи што са вон оние што мачат Македонија, не само Македонија, целиот свет, особено Европа, тоа е енергетската криза, економската криза и така натаму. Дефокусирањето на јавноста е не само одлика на било која влада, па и на наша, това е на цел свет. Пошто Америка во моментот прави со Украина, дефокусира од породот од Афганистан што избега, и кај страшна економска криза, инфлација на доларот се очекува голема, и јаде се Украина, бар да имат сили, него тоа го прават на Украина, сега не ви муабето тука, значи тука е Титаник, домашната политичка сцена, инаку со минималната плата, владата направи огромна грешка, значи на погрешен начин го тоа направи, бидејќи само во приватниот сектор, се неуваш штрајкови во домашно, ја го тоа кажав дека сега најче од половината на февруари и цел март има народно лице, значи јасно го кажав на минатото видео, дали владата сама ќе ги распише изборите или ќе биде принудена од улицата, тоа зависи од неа. И со тоа нагласив во тоа видео, ако се сеќавате добро, реков дека владата ќе оди на покачување на пензии, тоа е добро. Ја верувам, даде предлог за 20%, ја мислам дека ќе се оди на линеарно. И тоа по моја пресечка линеарно некаде околу 2 до 3.000 веројатно ќе биде покачено, кој што е големо покачување. Што би добила владата со тоа? Минатиот пат ви кажа дека ако се земе гласачко тело во Македонија, најголемо гласачко тело се пензионерите. Токму тие пензионери што земат под 15.000, а тие пензионери се гласачко тело на ВМРО ДПМН, дека поголемите пензии повеќе се тоа са бивши административци од СДСМ. И владата е свесна на тоа и со ово покачување, нормално дека треба. Јако има еден пензионер, го добро знам, да 10.000 сме. Значи, со смешно се покачувам 30 дена ја дојде до 10.000. А зборува колку биле цените за, мислам, колку биле качени или цени или плати. Тоа цените други беа, сега се други. Значи, иако сме земале 6-7 милиони, се биле повредни од сегашните 10. Но тоа не значи дека треба да се направи голем скок, треба да се види колкав е буџетот прво, и владата направи две огромни грешки. Прво, значи, што покачи минималната
плата без да направиш калесно покачување во самата администрација, зборам и општинска и на државно ниво, и најголемата грешка можеби кон стопанството направи со недела неработен ден. Ви не може да кажете кој ден е неработен. Јас сум дете кој живеел во Југославија, неработен дел бил и недела и празници, но се плаќало. Значи можеш ти само да кажеш да одредиш дека сопственикот на таа фабрика или дуќан ќе плаќа 50% повеќе од обичната дневница. Ја, например, работев во гостителство за време на Југославија. Зар тогаш социјализмот не можеше, немаше друга работа, новинар сум, додека не почнав со мој мидом и така натаму, бев дописник, ама работев кога гостителство. Значи, кога тогаш недела не беше неработна на оние што се во индустријата, не за гостителството, не за туризмот, не за оние што се трета смена и било што. Значи, тоа не е логично и може да направат така што луѓето ќе ги бркат од работа. Значи, не е тоа во корист на работниците, напротив, газите ќе ги бркат. Со работа, зошто со минималната плата, факт е дека е мала, и 18 е мал, не е место. Но вие ќе доведете тоа да се бркат луѓето од работа. Или јас како собственик, ако имам тројца на работно место, а веќе не можам тројца да ги плаќам, ќе мора да остане еден да избркам, двајца да остана. Мислам, тоа е, ако владата не помогне во таа разлика, а буџетот не знам колку е подготвен тоа да го направи, многу е лошо. Значи, кој што реков, Титаник е обид да се намале рейтингот, да се удри шлаканица на Груевски, кој може би делно е заслужено, не и партијата. Некој ќе каже правилно избега, не знам дали тоа е правилно, но ја никој не почитувам што избегало од бојното поле. Ги остави со работниците и за мене ово што го признат, тоа беше сакаат две работи. Едното да се заштита сами себе, а второто да го вратат ударот што лидерот или војводата го напушти теренот. Инаку ова влада нема да држи многу, значи да кажам, и ко минатото видео, се зависи од СДСМ и од ДУИ дали сами ќе заменат или ќе заменат благодарение на улицата. Кој што реков, ја очекувам сега и покачување на пензиите, пошто ќе дојде до распуштање на парламентот. Ако они не се распуштат, ќе ги распушти улицата, бидејќи повеќе ќе нема ни од кај пари да се позема, особено со истеријата која владе околу Украина. Тоа нема врска ниту со руска инвазија, ништо. Но за тоа го реков друго видео. Значи, годинава, јас сум уверен, што рекол покојниот Амди Баран, 102,3% дека ќе има предвидени избори, но зависи од владата. Има два избора. Само да го распушти парламентот или од улица ќе бидат предизвикани во редните парламентарни избори. Драги пријатели, ако имате желба и понатаму ги слушате моите анализи, бидејќи јас сум новинар аналитичар, тоа дипломирам на Југославенски институт за денарство. Немам влакно на јазикот, никош не сум поседал партиска книжка, но сум македонец и си ја сакам мојата земја. Значи, ако имате желба да ги слушате мои анализи, притиснете копчица преплати се. Значи, тоа е бесплатен и unscript и ќе може да слушате англиски, не знам, ако треба нека глупост, бидејќи не сум учил, него учевме на времето француски и руски, иако зајаци никош не ме било. Значи, драги пријатели, ни пресо бурни природи, ако сакате да ги следите редовно моите анализи, сега ќе бидат повеќе преку видео, притиснете на копчето преплати се. И посака убав ден, убава текона недела и полека да се подготвуваме за избори. Ама продават некој динар, не да кажат пензија.